Од 6 милиони, само 170.000 евра или незначителни едва и 3% завршиле во фирмите како владина помош за исплата на минималната плата. Овај поразителен процент потврдува дека наместо на владата, покачувањето на минималните плати за цело време е натовар на фирмите и слабокрвното стопанство. Во меѓувреме, со голема медиумска помош овој владин проект постојано се фаворизира, издвојувајќи го како грижа за зголемувањето на работничкиот стандард. Но, сепак, овие пари, наместо кај фирмите, остануваат во владата. Од тука логично е прашањето, дали сегашната власт свесно прави маркетинг на туѓа сметка или администрацијата за стопанството повторно е долга, неразбрана и комплицирана постапка за стопанството. Дел од работодавачите, пошто се работи за мал износ, воопшто не се заинтересирани да конкурираат за таквите средства. Од друга страна има во самиот закон одредени процедури, одредени критериуми кои треба да се исполнат, например да не се напушти работникот во рок од година дена од користење на средствата, да не се намалат платите и така натаму, што исто така ги одбива работодавачите да воопшто да побаруваат ваква вид на помош. Истовремено, се уште неуспешната прва фаза се надополнува со втора која треба да започне од јули, од кога минималната плата од сегашните 12.500 треба да се зголеми на 13.000 денари. Владата повторно реагираше на хартија и за помош на фирмите се предвидени 5 милиони евра, пари кои работниците преку фирмите ги очекуваат на нивна сметка. Па треба да очекуваме, како што кажувам, мислам очекуваме, ради тоа што го кажаа тоа. И кажа железни опинци ки скине да направи 500 евра. Треба да се зголеми тоа 100%. Па плата треба да се зголеми, али за очекувањата не сум сигурен. Според вас колку треба да биде минимално? Ево гледаш како е. 300 евра минималната најмалку треба да биде. 300 евра не ни расправа. Не да очекувам, пожелувам, ама нема се ствари. Тоа само приказки за мали деца. Па треба, би требало. И пензиите и платите се треба да се зголеми. Значи очекувате дека од 1 јули ќе се... Па, очекуваме да видиме што ќе биде. Овие фирми што досега некако го следаа минималецот, сега веќе се немокни тоа да го прават со паралелното зголемување на давачките кон државата. Па сосема е неизвестно како ќе започне и како ќе се одвива оваа фаза. Па ние и како текстилен кластер и како Здружение работодавачи отворено кажавме неколку пати дека новото покачување на минималната плата би било навистина неодржлив товар за овие трудоинтензивни дејности. Ваквото енормно покачување на минималната плата ја нарушува нашата конкурентска способност према странските пазари и очигледно е дека секојдневно веќе се намалува бројот на работниците во овие дејности. Инаку, подигањето на минималната плата во последните 2 години донесе раст на просечната плата за 6,6%, додека во текстилната и кожарската индустрија за овој период платите се зголемени за 11,6%. Главен проблем за фирмите и понатаму останува разликата од давачките од кои државата никако не се откажува.